Кучињата скитници кои се присутни насекаде по улиците во градот од ден на ден претставуваат сѐ поголема опасност за случајните минувачи, особено за децата кои во овој период од годината, кога се на летен распуст, до вечерните часови си играат по улиците. Страв и вознемиреност кај граѓаните на Кочани, бидејќи има случаи кога овие кучиња бездомници напаѓаат случајни минувачи, нанесувајќи им повреди. Очевидци во вакви ситуации, кои живеат во населбата Калиманова глава и во останатите населби во градот, велат дека е опасно да се движи човек сам по улиците, особено во вечерните часови. Треба да се удомат. Кој е миленик треба да си земе кученце или маче, било што. Па, бога ми, кога се терат тоа, кога се соберат повише, напаѓат. Тоа се случи и на мене една вечер, касното, за доктор беа кренала и се нафрлија. Па во последно време многу се опасни, многу луѓето се жалат, напаѓани, одат до, како се вика тоа, група, и поготово ако се водат, тоа е многу страшно. Треба да преземе нешто, ма и дали има институција тука за таа работа, не знам. Па, опасни се. Опасни се, да ги напаѓат и така. Иако надлежните на комуналното јавно претпријатие Водовод еден период организираа заловување на кучињата бездомници, сепак ситуацијата остана непроменета, а опасноста сѐ поголема. Токму заради тоа, нивно вдомување би било идеално решение за сите.